Почитувани, кога велиме дека Заев ги подели луѓето на граѓани од прв и граѓани од втор ред, длабоко на дното од вториот ред се земјоделците во Република Македонија. Крајниот рок за исплата на субвенциите за 2020 година, но и за субвенциите од сите претходни години, кои не се исплатени, беше 30 јуни оваа година. Денеска сме 1 јули, абер нема од исплата на субвенциите. Субвенции чекаат сите категории на земјоделци. Нема гранка која не чека субвенции за да преживеат, да ги платат трошоците по земјоделските аптеки и да го прехранат семејството. Пари за луксуз има, пари за скапи возила има, пари за луѓето кои ја хранат нацијата нема. Тоа е Заев, тоа е СДСМ. И покрај тоа што нема субвенции и маката со која што се соочуваат земјоделците, Заев воведува кризен данок, кој си го нарекува зелена такса, а кој ќе ги зголеми производните трошоци на сите земјоделци. И наместо да ги олесни условите, наместо да ги исплати субвенциите, Заев уште толку ги влошува условите и го отежнува животот на земјоделците во Република Македонија. 4,13 денари плюс за секој литар гориво е удар по џебот на земјоделците. Тоа е удар по луѓето кои на ова топло време се по цел ден на нива, за да го прехранат семејството и да произведат храна за нацијата. Време е да се стави крај на поделбите на граѓани од прв и граѓани од втор ред. Време е за Македонија, за сите луѓе. Ви благодарам.